Сонце, прва специјалистичка биохемиска лабораторија во Македонија. Три пати неделно по 4 часа животот им зависи од апаратите за дијализа, но за пациентите со хронично бубрежно заболување, борбата не завршува кога ќе заврши третманот. Со месеци дополнителен страф и неизвестност им создава недостигот на еритропоетинска терапија. Лек без кој велат не можат нормално да функционираат. Станува збор за стотина пациенти во специјализираната болница за нефрологија во Струга, кои алармираат дека терапијата ја нема во доволни количини, па се дели селективно. Го селектираат по крвната слика, например, ако е паднат хемоглобинот ептен кај другите пациенти, им даваат на другите, а ние што треба, например, да го одржаваме хемоглобинот во крвта. Јас лично треба да примам 4000 на секоја дијализа, моментално ми даваат само 2000 и то сега, последниве 2 недели, претходно не сум примала. Еритропоетинот е клучен за создавање црвени крвни зрнца и спречување на тешка анемија. Недостигот на терапијата може сериозно да ја влоши здравствената состојба на пациентите, кои бараат итно решение од надлежните институции. Побарано е став, кажано е дека има увоз минатата недела, меѓутоа ние моментално во овој момент има, ама има многу мала количина. Што значи, не знам кај да се бара кривецот. Јас не излегов за да барам кривец, туку излегов да апелирам до сите, во име на пациентите на дијализа, до сите надлежни институции, до нашиот директор, до надлежните институции, Министерство за здравство, Фонд за здравствено осигурување, да кажат која е причината зашто лекот го нема и да се бара соодветно решение. Пациентите велат не бараат привилегии, туку основни услови за лекување и достоинствен живот. Став за недостигот на терапијата побаравме од директорот на Струška нефрологија, но тој остана недостапен. Во општата болница во Охрид е завршена изградбата на централен цевковоз за медицински кислород во интернистичкиот блок, проект реализиран со финансиски средства обезбедени од Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Со инвестицијата од деленијата за интерно неврологија и педиатрија се поврзани на централен систем за снабдување со медицински кислород, со што целиот интернистички блок добива современо и континуирано снабдување. Од болницата информираат дека новиот систем значително ги подобрува условите за лекување на пациентите, овозможува побезбедна и поефикасна примена на кислородна терапија и придонесува за унапредување на квалитетот на здравствените услуги. Летните месеци носат сонце и уживање, но високите температури и горештините може да бидат сериозен предизвик за организмот. Токму затоа превенцијата и редовните лабораториски контроли се клучни за зачувување на здравието, енергијата и виталноста во текот на летото. Како ваш доверлив партнер во грижата за здравието, првата специјалистичка биохемиска лабораторија во Македонија Сонце Охрид и ова лето ви овозможува полесно да се грижите за себе. Од 1 јули до 31 август искористете 20% летен попуст на сите приватни лабораториски анализи. Специјалистичката биохемиска лабораторија Сонце, основана во 1993 година, повеќе од 3 децении успешно ја гради довербата кај пациентите. Со врвен стручен тим и современа апаратура, лабораторијата брзо и прецизно изработува широк спектар на биохемиски анализи, хормонски анализи, туморски маркери, имунолошки тестови и тестови за алергии. Лабораторија Сонце има склучено договори со Фондот за здравствено осигурување на Македонија, како и со доброволното приватно здравствено осигурување Кроација за осигуреници чии компании имаат активен договор. Стручниот тим на лабораторија Сонце ве очекува на добро познатата локација во стамбениот комплекс Даме Груев во Охрид. Искористете го летниот попуст од 20% и направете ги потребните лабораториски анализи на време, затоа што грижата за здравието секогаш е најдобрата инвестиција.
35 бесправно изградени објекти се регистрирани во Охрид во текот на 2025 година, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Од нив 11 се објекти за домување, 8 се настрешници, 6 се огради, 4 деловни објекти, 3 се помошни објекти, 2 се доградби, надградби и слични адаптации и една гаража. Во Струга во 2025 година исто така се евидентирани 35 бесправно изградени објекти. Од нив 9 се објекти за домување, 7 се доградби, надградби и адаптации, 7 се огради, 5 деловни објекти, 3 гаражи како и тераса, летна тераса, настрешници и помошен објект. Споредбено со претходните години, бројот на бесправно изградени објекти и во Охрид и во Струга бележи намалување. Во 2024 година во Охрид биле регистрирани 54 вакви објекти, а во Струга 45. На ниво на државата пак во 2025 година се регистрирани вкупно 911 бесправно изградени објекти. Според видот на објектите, најбројни се објектите за домување, 169, пошто следуваат деловни објекти, огради и настрешници, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Од денеска, 1 јули, стапува на сила ограничувањето за пловидба на скутери на Охридското езеро. Согласно одлуката на владата, донесена на предлог на Министерството за транспорт, скутерите нема да смеат да пловат во периодот од 11 до 19 часот, а мерката ќе важи до 31 август годинава. Ограничувањето е дел од мерките за зголемување на безбедноста на капачите и учесниците во пловидбата за заштита на човечките животи и непречено користење на езерските води во текот на туристичката сезона. Покрај ограничувањето за скутерите, на сила веќе е ограничувањето за пловидбата на чамци. Така до 31 август годинава чамците не смеат да пловат во периодот од 21 часот навечер до 5 часот наутро. Во септември забраната ќе важи од 20 часот до 6 часот наутро, додека во октомври пловидбата ќе биде ограничена од 19 до 6 часот. Од Министерството за транспорт информираат дека целта на одлуката е да се намали ризикот од несреќи, да се спречи загрозување на безбедноста на капачите и да се зачува јавниот ред на езерата. Воедно најавуваат засилени контроли од страна на надлежните служби, при што за непочитување на пропишаните ограничувања ќе бидат преземени соодветни мерки согласно законските прописи. Кармен Боуцентар ви донесува метео. Во Охрид денеска имавме сончево време со умерена облачност, а попладне нестабилно со врнежи од дожд. Максималната температура се искачи до 30 степени. Утре во Охрид променливо облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер. Утринската температура од 14 степени, а максималната дневна до 29 степени. Температурите во Македонија утре во интервал од 11 до максимални 35 степени. Времето ќе биде нестабилно со повремен локален дожд и грмежи. Во петок ќе се задржи променливо облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд и грмежи. Локално процесите ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со пообилен пороен дожд над 15 литри на метар квадратен, електрични празнења, силен ветар со брзина од над 60 км на час и појава на град. Потоа следува период на стабилно и сончево време.